Пратеникот Иван Јорданов засега е категоричен кандидат градоначалник за Штип од ВМРО-ДПМН. Последните партиски анкети повторно го потенцирале неговото име непосредно пред партијата да ги официализира кандидатите за градоначалници. Според партиски извори, ВМРО-ДПМН овој пат ќе ја промени досегашната пракса и имињата на кандидатите ќе ги соопшти далеку пред законскиот рок за нивно пријавување. Во овој контекст, една одлука на извршниот комитет веќе е донесена и таа се однесува на десетина воглавно помали општини во државата. Од источниот регион, одлука има за општината Карбинци, каде според нашите информации, кандидат е сегашниот претседател на партискиот огранок Виктор Паунов. Оно што можам да го кажам во овој момент е дека се работи на анализа во рамки на структурите на партијата. Нема официјални потврди за такво нешто и наскоро се надевам дека ќе има подетални информации околу ова. Овој воведен потек на ВМРО-ДПМН е во контекст на локалните избори, досега кај нас не е практикуван, но тој често се користи во другите демократии. Ако тоа го направи, ја би го поздравил тоа. Ја не гледам причина од таа стар обичај кај нас да се кријат кандидатите, затоа што нема потреба да се кријат. Во Америка, например, од денот на завршување на изборите, почнува кампања за следните избори. Така да се знаат кандидатите. И се ја ги разбирам партиските калкулации. Ама тоа не мора да значи, ако треба да изберат меѓу два кандидата, нека не треба двајца да ги промовират. Не е нешто што е странно и за поразвиените демократии. Кои предности или хендикеп секоја партија би ги имала со рано откривање на кандидатските имиња? Недостатокот е единствен за партијата, што не може да го сменат кандидатот. Мислам, може, ама не би им користело да го сменат кандидатот, ако видат дека не им иде добро со тој кандидат. А предностите други за граѓаните, затоа што може да ги запознат кандидатите, може да ги дознаат нивните ставови за многу прашање, не само за тие кои партиите ги бираат као теми. Од друга страна, според зборовите на председателот Зоран Заев, СДСМ со имињата нема да брза и списокот на кандидати ќе биде познат на крајот од август или почетокот на септември, што е само неколку дена пред почетокот на изборната кампања.